Основното училиште доктор Владимир Полежиновски од Кичево денеска го прослави својот патрон празник. На свеченоста што ја приредија вработените и учениците од ова основно училиште присуствува голем број на ученици и родители, како и поканети гости пред кои учениците има подготвено повеќе точки. Силвана Кирова, директор на основното училиште доктор Владимир Полежиновски, пред присутните говореше за сите активности и успеси на училиштето во изминатиот период. Ова училиште во своето минато има постигнато видни и бројни резултати на голем број на надпревари, како на општинско, така и на регионално ниво. Исто така имаме постигнато и врвни резултати дури и на меѓународно ниво, со учениците од детски семафор, кој учествува и постигна високо 9-то место во Финска. Во ова училиште, покрај голем број на надпревари, се реализираат и многу бројни проекти, од кои би сакала да ги истакнам интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, потоа зелен пакет јуниор, сите сне исти, меѓуетничката интеграција во образованието и други. Со вкупно 417 ученици во 27 паралелки, ова основно училиште представува пример и за останатите училишта од градот. Училиштето работи од 1982 година и го носеше името на народниот херој Видо Смилески Бато, а од 1995 година е преименувано во доктор Владимир Полежиновски.